Целта на оваа пресконференција е да информираме јавноста за кандидатите на политичката партија Левица за градоначалници во западниот дел од Македонија, во општините од изборна единица 5 и изборна единица 6. Со особена чест и одговорност сакам да истакнам дека во општините Тетово, Гостивар и Струга, Левица е единствената парламентарна партија од македонскиот политички блок која излегува со сопствени кандидати за градоначалници. Ова е чин на политичка храброст и посветеност, која јасно ја демонстрира нашата определба да се бориме за достоинствена иднина на македонскиот народ и за сите граѓани кои живеат во овие општини. Во општина Струга, кандидат за градоначалник е актуелната пратеничка во Собранието на Република Македонија, Јована Мојсовска, дипломирана на Факултетот за безбедност и генерален секретар на Левица. Нејзиното искуство, политичка активност и лична посветеност се гаранција дека ќе го брани јавниот интерес и ќе понуди вистински решенија за проблемите со кои се соочува Струга. Во општина Тетово, кандидат е доктор Катка Божинова, доктор на правни науки од Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, а денес вработена на Државниот универзитет во Тетово. Со своето академско знаење, долгогодишна професионална кариера и интегритет, таа ќе се залага за враќање на законитоста, правдата и вистинското владеење на правото во Тетово. Во општина Гостивар, кандидат за градоначалник е Дарко Груевски, IT специјалист и информатички оператор со завршени студии по компјутерски техники и технологии. Тој ја претставува новата генерација на професионалци, подготвени со современи пристапи и технолошки решенија да ги подобрат јавните услуги и транспарентноста на локалната самоуправа. Под силен притисок од коалиционите договори со партијата ВЛЕН, ДПМНЕ донесе одлука да нема свои кандидати во овие општини. Ние ова го сметаме за невидено понижување и обезличување на македонскиот народ и неговите права во западниот дел од државата. Со тоа, уште еднаш станува јасно дека за големите партии интересот на граѓаните е подреден за партиски пазари и етнички пазарења кои водат кон федерализација. Левица е таа што се спротивставува на овие одлуки. Ние остануваме доследни на нашата идеологија, борба за социјална правда, еднаквост и достоинствена иднина за секој граѓанин. Нашите кандидати се луѓе со кредибилитет, знаење и професионални компетенции, личности кои ќе управуваат со општините на темел на идеологија и програма, а не врз основа на етнотрибализам, клиентелизам и корупција. Затоа, на овие избори повикуваме на мобилизација на сите граѓани кои сакаат промени и кои сакаат во нивните општини да владеат вистински вредности. Ние во овие избори влегуваме со тврдење дека во Македонија е можно чесно, транспарентно и ефикасно управување со јавниот интерес. Ви благодарам.